Почитувани сограѓани, по пресот објавен од противкандидатот и негово повикување на ТВ дуел и по поставените прашања, сакам да одговорам како што одговорив на националниот медиум Македонската телевизија. Почитуван противкандидат, поставувате повеќе прашања на кои што сакам да ви одговорам транспарентно и објективно. Ми поставувате прашање за долгот на општината. Општина Кавадарци е првата општина што има издадено финансиска конструкција и финансиска анализа на работењето на претходните градоначалниците и на сегашниот градоначалник. Во оваа книга може да ги најдете целокупните податоци за општината, за урбанистичките планови, за буџетот, за трошењето на граѓанските пари, за приливи и за одливи. И во секој поглед, почитуван противкандидат е во драстична победа, односно во драстични подобрувања на сегментот на финансиите. Оваа книга, која што е издадена од општина Кавадарци, заедно со целокупниот сектор, со целиот сектор, ќе ја добиете за да ја прочитате кога ќе имате време после кампањата, за тоа што ќе бидете послободни. Во делот на транспарентноста и објективноста на работењето на Митко Јанчев, сакам да ви одговорам тука на овој прес денеска. Митко Јанчев е првиот градоначалник што објави 100 дена работа на градоначалникот. Митко Јанчев објави една година отчет од неговото работење. Митко Јанчев објави 3 години убаво Кавадарци и отчет за 3 години. Митко Јанчев објави 4 години работење мандат, 4 години отчет. Токму во овие отчети може да го најдете вашиот одговор дали јас сум се грижел за сопствените бизниси, дали сум се грижел за општина Кавадарци. Исто така, ќе ја поклонам и претходната изборна кампања, која што за 2,5 години како програма е завршена и нема што да кажете за неа, а за крај, почитуван противкандидат, за да бидете начисто, ќе ви ја поклонам и нашата програма во која што, цитирам, гарантираме за нејзино исполнување и финансиско и објективно. ТВ дуел имавме, нема да го трошиме времето за ТВ дуели, пошто вие само поставувате прашање, а немате никакви идеи, немате никаква програма, немате никаква визија за Кавадарци, вие само навредувате и водите политичка кампања во делот на ниска кампања. Колку што имам информации, ви денеска видов од нашата локална регионална телевизија КТВ. Сте поканет во четврток на емисија Објектив, од саат време да си ги презентирате вашите програми, вашата визија за Кавадарци, а јас таа можност према моите граѓани ќе имам во петок на истата телевизија да презентирам мојата програма и мојата визија. Верувам дека во четврток ќе го искористите вашето време да ги презентирате вашите програми и визија за Кавадарци, а и ако се занимавате со мене, нема да се лутам. Цело ова како документација и како официјални документи ќе ви бидат лично од мене доставени после завршувањето на изборите, за да си го поминете времето во делот на едукација, како се води општина, како се гради општина и за кој се работи. Бензинска пумпа ДМД Оил.